По повод 4 ноември, денот на ослободувањето на градот Битола, Општина Битола синоќа ја организираше традиционалната завршна манифестација, на која се доделија пет награди, од кои една награда за животно дело. Манифестацијата ја отвори градоначалникот Талески, кој се осврна на значењето на овој празник, но и на проектите кои ја одбележаа изминатата година. Секоја генерација има своја идеја, свој идеал и секоја генерација се бори на свој сопствен начин да даде свој придонес во развојот на општеството за добробит на своите граѓани. Во оваа прилика сакам да се заблагодарам и да оддадам голема почит на сите борци кои што заедно се вложија во големата идеја во народно-ослободителната борба за ослободување на македонскиот народ и за самостојна суверена Република Македонија. Во таа смисла, во оваа прилика, сакам да оддадам голема чест и на младите животи што беа жртви во таа борба. И како тие тогаш во континуитет, така и ние денеска сакаме да го дадеме својот придонес за развојот на својата сопствена татковина и за нашиот град. Комисија составена од советници од Општина Битола, на чело со претседателката на Советот Ангелевска, одлучи наградата за животно дело да му ја додели на Ѓорги Здравев, долгогодишен професор по музичко и диригент. Јас сум многу среќен дека се наоѓам меѓу битолчани. Бев стипендијант во Босна, во Сараево, на академијата. Меѓутоа, кога требаше да одлучам каде да продолжам, реков во родниот град. И тоа се исплати. 60-та година направивме оркестар симфониски, камерен и во јуни месец и опера. И ево веќе 55 години Битола живее со таа музика, класична музика, а можам да ги пофалам сите наши музичари, професори, музичкото училиште, наши солисти кои го покриваат цел музички свет во Републиката, во Скопје. Останатите добитници се Димче Најдов, автор на книгата „Битола низ старите разгледници“, Петар Горко, актер, Борче Костов, моторкрос возач и Културно-уметничко друштво „Илинден“, друштво кое слави 60 години јубилеј. Горко на присутните во име на сите добитници им се заблагодари и им го честита големиот празник на градот. Навистина сум горд што, еве, јас станав дел од плејадата на наградени со 4 ноември. Лично сметам дека одамна имам заслужено со мојот труд, меѓутоа, еве, денес бил денот. Годинава се здобив со две награди, значи една е 4 ноември, една од Друштвото за наука и уметност. И навистина сум почестен што сум издвоен како актер кој во драмската уметност е вистински амбасадор на културата на Битола и на Македонија. Присутните за време на манифестацијата имаа можност да уживаат во музика посветена на Битола и во стиховите инспирирани од нејзината убавина.